Одбраната денеска телефонски ми потврди дека е подготвена, но повеќе коментари не сакаше да дава, вели дека по завршувањето на судењето ќе излезе со свој став. Инаку, кој што кажавте, утре започнува судскиот процес против 75-годишниот Любомир Митев од кратовското село Койково, кој во Кумановскиот суд се товари за три кривични дела, и тоа убиство во миг, убиство во обид и недозволено држење, односно чување на оружје. Инаку, комната вечер 27 февруари пред 2 години Любомир Митев уби разбойник со својата ловечка пушка и го рани неговиот соучесник, бранејќи се себе и својата бабичка. Тоа се случило на 27 февруари, двајца разбойници го нападнале неговиот дом барајќи пари за некој долг за останок за ловечка пушка. Најпрво зверски го измочувале Любомира, потоа се префрлиле во другата соба да ја измочуваат и неговата бабичка. Бабичката од повредите од тогаш останала глува. За тоа време Любомир излегол од собата, ја зел својата ловечка пушка и бранејќи се себе испукал неколку куршуми, од кои што го ранил Златанов, а Иванов го ранил. Иванов сега одслужува затворска казна. Тој минатата недела во Скопје изјави дека ќе бара одштета од старецот, затоа што тој го негира дека го тепа старецот, вели дека Златанов е тој што зверски го измачувал, тој барал само пари за долг за ловечка пушка. Тој вели дека претходно со својот починат соучесник отишле во Кратовско Койково за да бараат пари од Любомир. Ѓорѓи? Така, Кристина, кажи ми, какво е мисленото на граѓаните? Знаеме дека голем број од јавните личности му дадоа поддршка на дедолјубе. Токму така, голем дел од јавните личности дури го посетија во неговиот семејен дом за да му дадат поддршка на дедолјубе. Исто така и луѓето на социјалните мрежи формираа разни фейсбук групи за поддршка на дедолјубе и масовно собирање пред Кумановскиот суд утре во 10:30 пред да започне рочиштето. Кумановци го поддржуваа дедолјубе и тие сметаа дека тој треба да биде ослободен затоа што тој тоа го направи во самоодбрана, бранејќи ја својата жена и својот имот. Еве сега може да ги погледнеме изјавите од кумановци. Што сметате, треба ли да биде ослободен? Го оправдувам неговото убиство и треба да биде ослободен. Дури да се прогласи за херој, а не. Додека не дојде некој таков, а вие, како да ги наречеме, мангупите, лоповите, нема да се смири. Моето размислување е дека деда Љубе треба да биде ослободен. Многу малку сум запознан, така да немам што да кажам. Сметам дека самиот напад на еден старец е неетички чин. Така да, од оно што слушам, дека се бара поддршка, треба да му се даде на човекот. Треба обовезно да се ослободите човек. Па тие разбойници има и овде, куде нас колко сакаш. Има много разбойници. Не смееш да спиеш ноќе сам ако си. Ќе те утепа некој. Обовезно. Обовезно човек. Нема никаку вину. Бил кој кога да дојде тако да га нападне, дедо Љубе има право се брани шо. Треба да биде, треба да биде. Обовезно ослободен. Такви лопови не се за живот. Треба да ги има и наша заедница да разчисти с тие такви. Мора да се ужива некој на своја имот, да се ужива свој живот. Не може да дое некој во твоја, кој ќе да ти прави нереди и да те тепа. Поред мене, тој господин не треба да биде осуден, ради тоа што тоа го направи ради само одбрана и така. Тие ајдуци што го нападна човекот мисля дека има некој златни куфери ваму таму, ама човекот најнормално како граѓани нова држава, нема ништо, старост, со бабичката веќе, јас го поддржувам дедо Љубе. Бидите убедени дека ќе дојдам. И Љубе треба да биде ослободени.